Фатени за раце ми ги уплетот. Не запозна со белото циганче, меѓу тревите високо што растат, седнати околу пламнато огънче. Со полни гради љубопитна топлина, во ритамот од волшебната песна на Рапуш. Затркалавме во цветната рамнина. Влеговме во таинствената циганска черга, мудроста и љубовта на баба Мулон. Расплоснана меѓу сонцето и месецот, преградка, нашите сништа летна виножитен балон. Со нежноста на жешкиот јулски ветер, го галевме по преградката ждребето Бреско. Се плашевме од гневот во очите на лошата хенза, без срце човечко. Со широки насмевки, разгалени, ги редевме кошниците новородени, патени за раце ми ги плетот, во радоста накренати плеки од животот.